prijatelji dragi. Дојдовме со братот Тихик да даруваме надеж за македонците, за македонската земја пред големите искушенија кои не очекуваат. Господи Боже златен, за известно време избери си друг народ. Не можеме повеќе да броиме мртви, не можеме да броиме трупови, да гледаме крвови, не можеме. Немаме повеќе деца за убивање, Господи! За известно време избери си друг народ. Немаме повеќе молитви, Господи. Кај вас дојдов, оти се слуша дека сте луѓе правдолюбиви и горди на Божјето дело и дека праведна рака имате, како оној што ве пратил да бидете негови пратеници на земјата. А ја самиот несовршен, кон тоа што е ваш душевен мир и спокој, се стремам да ви се придружам, дојдов. Дојдов да кажам, оти дошол часот, оти мора да се каже, оти за оној што грев чини, не постои разлика меѓу часовите што доаѓаат и што изминуваат, туку еднаквост иста. Јас ќе кажам, а вие ќе поверувате. Знам да живеам и во скудност. Знам да живеам и во изобилие. Научен сум на се и секако. И сит да бидам, и глад да трпам. Се можам преку Исуса Христа, кој ме крепи. А знаете ли вие, македонци, дека на почетокот на благовестието, кога дојдовме во Македонија, немаше ниту една црква, нешто да ни даде или нешто да примиме од вас, освен вас самите, така што станавте образец за сите верници, не само во Македонија и во Ахаја, туку во целиот свет се пренесе славата за вербата ваша во Бога. Добро ми дојдовте, пријатели мои, во мојот дом, кој сега е и ваш, и на здравје, нека ви е водата што ја пиете од мојот трвеник, кој сега е и ваш. И на здравје нека ви е лебот што ќе го јадете од дивјето мој, кој сега се ваши. И со радост и убавина, со милина, со спокој да се прошетате и изнагледате на дворот мој. Но ве молам, едно ве молам. Немојте да ги допирате овие свети камења. Тоа се скаменети коски на покојниците од родот мој. Ако ги поместите, ќе ги обесчестите. А обесчестениот е мртов. Погледнете таму долу, во дворот. Има две стебла. Едното стебло, стебло на крвта, крваво стебло. Другото стебло, млечно стебло, стебло на млекото. Едното дури крвави,
drugo to potomstva, potomstva za dojuva. I zato naša ta krv makedonska nikogaš ne zastaruva. Ne iljada kladi da me kladete, iljada ognovi da zapalite, pepel da me storite, tuđo nema da posakam, no svoje to, ime to, makedonsko, nego dava me. Tamo gore, na Ridot, prskarpite, gledam znaci, dlabel nekoj so kamen vrz kamenot, i sega cela ta tatkovina neko je čudno i neodgatljivo pismo. Ne znam da li ke prilega sega vo vakov čas, vo lunja, vo nebeski zaliv, ostava traga bezglasni od glas, vo što ne znam, ne znam nikoga diva ta se staji drevna strast. Kon tloto lakomo, kon Boga, i dali sum sega ova jas. Namernici verni vo ljubovta, kon strašen, kon dostižen, kon vrv ste pošle pak. A tenka crta, senka samo na vedra duša i glasna mol kot je toa prv, što nekoj može bi go sluša. Sekako, nevo migovi na očaj, što godini bile stoletija i oni su možel bez zazori kletva da sročam, najsurova kletva da ne sum soniv. I moje to veličije, po sudba me deli od se što ljubam. Otivo takva vedrina tažna, sum zel jas pravo i zavet da gubam. Od nedostig takov, eve me, sleguvam vo vior, vo veter, pak da go zberam veličije to na kojemu nemalo spas. A potomcite sta pisani, gi gledam smerni vo red, se spušta i anđel vo let, kon lepa cerkovna kolnati mesta. Dobro, što pleme sme bile? Što nakot? Što misla zlani smatila vid? Anđel od kacnal treperi, jasen je govor na zrakot. Božestvena gledka, na Boga je reč. Cela Makedonija pak da se zbere na drevni odpovik, na drevna vera. Ne omraza sega, ne odmazda sega, ne zamafna meč, a ljubov, ljubov, ljubov ni treba. Videći, jedno je saćeto na duho, a drugo je saćeto na dušata. Jedni pčeli go polnat jednoto, a drugi drugoto. No poln je sekogar sadot na sozdatelot, ništo ne se gubi vo prostorot, makar što postojano si zaminuva me nije. I se je rastenje i sklad, bez razlika na sekoj pat i odron, pak rozite se krevat i pupat sred nebesata. Taka je sekogaš. Taman si pomislil deka smrta te opkoluva od sekade, gledaš kako naprolet se otvoraat sitnite cveća poridovite i kako Bog go širi krug od vosekoja čaška što cveta, veleći i ne na smrta što veli da. Aba ne znaje me nije da go uživame životot. Rasposla na sekoja peda do nas, i ušte sme ne sviknati na harmonija. Reči si redovno, se za nas biva ispokršeno, kako tresnata od karpa stomna, vo koja pretoa prestojuval kladenecot na letoto, stanuva presečena raka na junak,
ispružena kon vinska čaša, i taka, namesto ovo sklati cela, raznesena je slikata na javačot na 300 strani. Vo nesklad, ko pitate i galopot, celte i patot, na jedna strana konjot, na druga konjanikot. I retka je, dragi moji, no čuvajte ja koga ke vi se javi slikata na pracelinata. Konj, konjanik, planina, sonce, makedonsko, toa čuvajte. Thank you.
искрена благодарност на актерите кои ме воодушеви од нивното искажување, од нивните реплики за Бог, кој што треба ние да го следиме и да одиме по патот нивни. Светото писмо вистина многу ни кажува, ама овие луѓе го оживеа Бог во нас и искрено уште еднаш благодарам. Бевме сведоци на една театарска артикулација, на еден театарски израз кој што ја потврдува мојата теза дека театарот започнува тогаш кога има размена на енергија. Навистина сега сведочеше представата и сите ние можеме да сме сведоци дека токму тогаш настанува представата кога почнува размената на енергија. Ја видовме во еден амбиентален простор дека актерската артикулација навистина може да побуди голем интерес кај публиката и публиката да влезе во она што значи негов театарски израз и сценски приказ. Овој пат публиката и беше партнер на актерите Страшо Милошевски и Тихомир Стојановски. Со нивниот молк, со нивното внимателно следење, таа ја даде потребната реплика. Да ви се заблагодарам што дојдовме сега овде, инаку секоја година одиме во Свети Никола, повеќе посетеност, и овде поактивно да бидеме посредено. Повеќе луѓе и повеќе актери. А годинава сте помалце, а за година да бидите повеќе.